Со цел да ја зголеми мотивираноста кај младите и талентирани спортисти средношколци, Град Скопје и годинава ќе додели стипендии на спортисти средношколци кои се жители на Скопје и учат во средните училишта на подрачјето на Град Скопје. Јавниот повик за доделување стипендии на спортисти средношколци, ученици во средните училишта на подрачјето на Град Скопје за 2019 година е веќе објавен и ќе трае до 14 февруари. Врз основа на пропишаните критериуми, во овој повик ќе се изберат 105 стипендисти средношколци, кои ќе добиваат стипендија во вкупен нето износ од 24.000 денари во тековната 2019 година. Право на добивање стипендија на овој повик имаат државјани на Република Македонија кои имаат статус на редовен или вонреден ученик во средно училиште на подрачјето на град Скопје, да се жители на Скопје, да се активни спортисти, членови на спортски клубови од подрачјето на град Скопје и да се регистрирани во националните спортски федерации во Македонија, да имаат високи спортски достигнувања во претходната 2018 година и во 2019 година, се до завршувањето на јавниот повик.